Вова и Дания. САД испраќаат помош за Турција да се одбрани од евентуален напад од Сирија. Египет утре гласа, поделбата останува. Калифорнија, лидер на автомобилски трендови. Зошто? Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски јазик. Со вас во наредните 10 минути ќе биде Лилица Китановска. Соединетите американски држави спраќаат два ракетни системи Патриот и 400 трупи во Турција како дел од поширок напор за помош на државата за одбрана од можни напади од Сирија. Секретарот за одбрана Леон Панета ја потпишал наредбата за операцијата денеска кусо време по пристигнувањето во Турција во ненајавена посета. Германија и Холандија исто така испраќаат ракетни системи Патриот во Турција како дел од операцијата што ќе ја води НАТО. Турција побара ваква помош во октомври. А од другите вести, американската амбасадорка во Обединетите нации Сузан Райс кажа дека го повлекува незиното име како можна замена за Хилари Клинтон на функцијата државен секретар на САД. По прифаќањето на одлуката, председателот Барак Обама кажа дека се надева оти Райс ке продолжи да служи како пратеник во Обединетите нации. Таа денеска ке се сретне со председателот во Белата куќа. Райс беше една од водечките имиња за ова место додека не се соочи со лавина од реакции од републиканските законодавци, која критикуваа заради изјавата дадена по нападот на конзулатот во Бенгази, Либија. Кој сега води на листата? Сенаторот Џон Кери. Синоќа уште еднаш се сретна републиканскиот спикер на представничкиот дом Џон Бејнер и председателот Барак Обама да разговараат за фискалната бездна на која САД се приближуваат, но не се јавува за напредок. Разговорите траеле околу еден час, но учесниците избра да ги опишат како отворени, а ниту еден не даде детали. Пред средбата Бејнер кажа дека председателот не бил сериозен за намалувањето на трошоците, а Белата куќа републиканскиот предлог го нарече фантазмична економија. Египет треба да одржи референдум за новиот устав што почнува утре. Тоа е гласање што веќе ја поляризира нацијата. Елизабет Арот и Џафет Викс од Гласот на Америка разговараа со луѓе од двете страни на долбената линија. Подржувачите и противниците на новопредложениот устав на Египет излегува на улиците пред одржување на референдум. Во Кајро, оние против предлог документот беа дочекани ке председателската палата со бетонски и метални бариери, но демонстрантите кои се за документот го преплавија периметарот, ракувајќи се со војниците што го чуваат комплексот. Расположението кај нив е оптимистичко. Тука сме заедно со другите египтјани да кажеме не на ова ѓубре од устав. Демонстрантите се жалат на начинот на кој документот мина низ главно исламистичкото собрание. Велат дека тој наметнува верска визија за државата, газејќи ги граѓанските права. Ова е само за исламисти. Египет не е само за нив. Некои критикуваат САД заради, како што велат, безусловната подршка на председателот Мохамед Морси, но главната лутина е насочена кон самиот председател, заради правата кои се ги даде самиот. Демонстрантите бараат негово симнување од власт. Неколку километри понатаму, поддржувачите на председателот исто така се излезени во голем број. Ова е нашиот сакан председател и нашата иднина, за денеска и за иднината. Хамид Абдел Монеим од муслиманското братство вели дека уставот ја направи државата посилна. Ова е само прва фаза, политички и економска, за Египет да стане една од најнапредните држави на Блискиот Исток. По најмалку 7 мртви во садирите, за утрешното гласање е повикано на Готовс и армијата. Франц Халберт е познат по тоа што пред 60 години го измислил терминот биолошки часовници со цел да го објасни природниот 20-часовен ритам на човечкото тело. На 90 години го проучува ритамот на крвниот притисок, нудејќи показатели за ризиците по здравјето. Прилогот е на Шели Шлендер. Повеќето го проверуваат крвниот притисок еднаш годишно, кога ќе појдат на систематски преглед. Франц Халберг од Универзитетот на Миннесота вели, тоа не е доволно. Едно мерење може само да ви каже дека се уште сте живи.
Лекарот и истражувач од романско потекло има податоци за својот крвен притисок за последните 25 години. Го мери притисокот на секои 30 минути. Дури да го правите тоа само една недела, вели, може да ви даде битни информации за здравјето. Десетици научници ширум светот го прават истото и ги споделуваат податоците со Халберг. Теориите на Халберг придонесува 1959 да биде окарактеризиран како налудничав, особено кога излезе со терминот биолошки ритам за да објасни како животот е врзан за циклусите на денот и ноќта. Денес пак се уште прима почести за откритието. Доктор Халберг го основа полето на хронобиологијата. Халберг ги проучува ефектите по здравјето од периодичните настани, од мозочни што траат само една секунда, преку месечевите мени, па се до слончевите ерупции што се случуваат еднаш во неколку години. Тврди дека крвниот притисок ги поврза овие циклуси со здравјето, односно дека наглите скокања и паѓања навидум кореспондираат со напор и стрес. Лицата кои работат во смени и оние со нередовен дневен распоред, според Халберг, се во поголем ризик за срцеви заболувања, така што треба редовно да го проверуваат притисокот. Вели со време мерачите на крвниот притисок ќе бидат помали од рачен часовник, со што редовното мерење ќе биде лесно, а и ќе доведе до нови откритија за здравјето. Првата асоцијација за Калифорнија е Холивуд и Силиконската долина. Елизабет Лин испрати прилог од Лос Анджелес, во кој вели има и нешто друго. А Јане Бојаджиевски ќе ни каже што. Автомобили. Тоа е и место каде може да се видат најиновативни автомобили на патиштата. Во Калифорнија најпрви се промовираат нови трендови во автомобилската индустрија. Но зошто е прашањето на кое гласот на Америка се обиде да одговори. Имајќи предвид дека производството на тие автомобили е на друго место. Интересни одговори на анкетираните. Погледнете. Брдата на западната страна на Лос Анджелес се одлични за Скот Пейнтер да ужива во својата пасија за автомобили, особено ако се брзи и најнови модели. Тој е основач на TrueCar.com. Интернет веб страница која обезбедува информации за цените на автомобилите. Јужна Калифорнија е средиште на иновацијата во автомобилската индустрија, зашто овде ние први можевме да ги видиме и искусиме новините. На автошоу во Лос Анджелес минатата година BMW, Chevrolet и Fiat ги представија електричните автомобили. Агентот со недвижнини Джим Буш вели дека луѓето од Лос Анджелес се подготвени да платат повеќе за автомобилите. Во LA луѓето попрво ќе платат кредит за колата отколку за куќата. Многу веројатно дека ова е точно, зашто Tesla Model S чини меѓу 60 и 80 илјади долари. Портпаролот на автошоуто на LA Брендон Флин вери дека законодавците од Калифорнија ги охрабруваат потрошувачите да купуваат возила добри за животната средина. За нив се даваат подобри поттици, така што добивате многу подобра монетарна награда ако во Калифорнија купувате возило на електрична енергија. Шон Халадеј добил назад 10.000 долари од државите и федералните власти за неговиот електричен Nissan Leaf. Ако бев во друга држава, веројатно не ке можев да си го дозволам. Джереми Снајдер од Тесла вели дека нивната најголема потрошувачка база е во Калифорнија. Државата привлекува луѓе кои имаат големи соништа, идеалисти и мислители, и луѓе кои не сакаат да одат со социјалните норми, туку сакаат да креираат нови. Сепак, Калифорнија не е Америка. И целта на Тесла е да ги направи овие автомобили поевтини, за да се достапни на повеќе луѓе. Сирија е во хаос. Турција и Ирак зазедоа страни. Јордан се обидува да остане неутрален. Но дали може? Гледајте во понеделник. Кога гледавте News Flash на гласот на Америка на македонски јазик, јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. А тоа е се од нас и за неделава. Имајте убав викенд. До гледање до понеделник. Years I started out
In a very small language service that doesn't exist anymore, it was the German service back then, and then moved on to English to Africa. I started out in Africa, and so there's a real soft spot in my heart for that because it was just so exciting and it was so new for me. Just to go out and tell people's stories. You know, not make them up, tell their stories. Whether it's from the farmer suffering from desertification in the Sahel region, be it in Senegal, be it in Mali. I remember covering a locust plague in Mali, which can just wipe out crops. Covering the genocide in Rwanda was probably the most, it's still something I think about.